По препознатливата шпица на Алфа ординација следува и мојот поздрав точно во 10 часот, каде што повторно ќе имаме уште една заедничка средба во која што ќе се грижиме за нашето здравје. Здравјето пред се, и денес го обработуваме тема која што е интересна, можеби малку поразлична од останатите, но кога станува збор за ургентни состојби, нема ништо поургентно од ургентното, може така да кажеме. Но оваа тема за најчести ургентни состојби за кои што треба да посетите лекар, денеска во Алфа ординација зборувам со мојот соговорник доктор Хари Хокоцјан, кој што работи во ургентниот центар на Аџбарем Систина. Добар ден за вас, доктор Хари, добро дојдовте во Алфа ординација. Добар ден, благодарам. Еве, пред почетокот на денешното издание, кога се договаравме околу разговор, прашањата, концептот, она што е важно да го обработиме во следниот еден час и што ќе даде една вистинска слика и представа на нашите гледачи за тоа како функционира ургентниот центар и кои се всушност најчестите ургентни состојби кои што се случуваат, причините, симптомите и она што е најважно кога самите пациенти треба да се обратат на лекар. Всушност кажавме и колку е стресна и динамична вашата работа, но ете, во следниот еден час и ќе ги наброиме симптомите, односно ургентните состојби, ќе кажеме како изгледа тој медицински транспорт и како сето тоа функционира, кој што треба да биде навремено, синхронизирано и кој што всушност не трпи импровизација. На почеток може да кажеме кои се ургентните состојби во итната медицинска помош? Ургентните состојби се многубројни и тие се различни во смисол кои опфаќаат ургентни состојби во рамките на интерната медицина и се разбира ургентни состојби во рамките на хирургијата. Ургентниот центар на Аџбадем Систина се разбира работи со сите пациенти без разлика дали е тоа интернистички или хируршки ургентна состојба. Меѓутоа на почеток да напоменеме дека во принцип ургентна состојба е секоја онаа состојба која што настанува како резултат на акутно влошување на здравствената состојба на поединецот, на пациентот. Дали тоа кореспондира со претходни коморбидитети, односно хронични заболувања кај него и тоа е сега веќе акутно влошување, или пак е една ново настаната ситуација кај условно речено здрав поединец, човек, пациент. Идејата е да се тоа брзо ориентационо диагностицира, да се знае во кој смер, во која рамка да се прибегне кон неговот понатамошен третман и лекување. За тоа се разбира е задолжен целиот тим на ургентниот центар, не само лекарот, туку и помошниот персонал, медицинските сестри и сите оние кои што се наоѓаат во ургентниот центар. Се работи за високо обучен и специфициран кадар, кој што своите задачи ги има обавувано долги години, долго време и е многу високо обучен за да пружи прва соодветна адекватна помош. Што се однесува до ургентните состојби, шаренолика е таа слика. Се разбира, најургентни пациенти се оние кои што доаѓаат во ургентниот центар со витални параметри кои што се критични. Кога велам витални параметри, се разбира, мислам на срцевата работа, на актот на дишење, свеста. Неретко доаѓаат пациенти кои што овие параметри изостануваат, без срцева работа, без дишење, кај кои што веднаш, уште што се вели од амбулантното возило, се прибегнува кон нивно срцево-белодробно оживување. Се внесуваат соодветно во сала за реанимација, која што ги поседува сите модерни средства, машини за напреднато белодробно срцево оживување. Тоа се најкритичните пациенти. Меѓутоа има една цела друга група, да речем, на состојби, кои што исто бараат брз третман. Најчесто она што доаѓа и на што се жалат пациентите и што се разбира е за брзо третирање е градната болка. Се разбира, не секоја градна болка е градна болка од срцев карактер, од срцев происход. Меѓутоа, секоја градна болка мора со внимание да биде проследена, за да не се испушти пациент кој што може да има сериозно срцево нарушување. Во тој смисол се
се диагностика се прави, тоа е брза диагностика, се мониторира пациентот, се земаат одредени лабораториски иследувања, испитувања и понатака доколку е тоа срцева, односно градна болка од срцев карактер, понатака соодветно се третира и диагностички и терапевтски, за да се излекува состојбата, за да се подобри ситуацијата, да нема понатака последици во текот на понатамошниот негов живот. Она што друго се јавуваат пациенти у смисол на акутни состојби е, да речеме, често од исто од срцев происход, пореметувања во ритмот и пореметувања во фреквенцијата на срцевата работа. Често тоа се случува и кај повозрасна категорија на пациенти, меѓутоа со овој модерен начин на живење, со стрес кој што е хроничен, кој што е перманентен и постојан, и помладата категорија е зафатена од овие пореметувања. Отежнато дишење како симптоматологија често се јавува. Тоа отежнато дишење е често поврзано со претходни пулмонални заболувања кои што пациентот ги носи со себе, па во моментот се влошуваат, екзацербираат, меѓутоа се јавуваат и акутни затајувања на респираторниот систем, кои што понатака, повторно велам, многу сериозно морат да бидат третирани, прифатени, диагностицирани и понатака лекувани. Следно што доаѓа е она што е исто често, а тоа е пореметување во свеста кај на пациентот. Се разбира, не зборувам сега за онаа прва група која што е без свест, меѓутоа пациенти кои што и се конфузни, сомнолентни, кај кои што мора исто да се изведе на брза диагностика за да се утврди дали се работи за категоризација у смисол на мозочен удар, односно исхемичен мозочен удар, или пак се работи за мозочни крварења, кои што ги третира хирургијата, значи неврохирургијата е друг дел од медицината. Алергиски реакции, тие до денешно време стана се почести и почести. Од, да речам, пак еден на различни нивоа. Некои со лесна симптоматологија, меѓутоа, неретко се случува и многу сериозни, бурни манифестации на алергија, која што витално може да го загрози пациентот. Исто и тоа мора да се третира соодветно, брзо, ефикасно, затоа што тоа, за жал, може фатално да заврши. Друга група на пациенти доаѓаат со акутни крварења, тоа се крварења од, да речам, горно-дигестивни крварења, желудачни крварења, долно-дигестивни крварења. Тоа е категорија која што треба да се истретира у смисол да се утврди од каде потекнува крварењето и соодветно тоа да се стопира, затоа што ако продолжат крварењата, онда и целокупната здравствена состојба од час во час ќе се влошува и затоа тоа мора брзо и ефикасно да се истретира. Неретко доаѓаат пациенти со повраќања, профузни повраќања, кои што го нарушуваат електролитниот баланс, па доаѓа до дисбаланс електролитен, доаѓа до дехидрација, соодветно се хидрираат и тие се хидрираат не само во рамки на еден кус период во ургентниот центар, туку и во текот на неколку наредни дена, да се задржуваат на одреден третман за да се коригира состојбата. Од една страна, колку што е важна брзината, ефикасноста и стручноста во работењето на тимот кој што го сочинува ургентниот центар или кој што сочинува сета таа одговорност во однос на тоа како се прима, се зема, се прима и се препраќа самиот пациент, исто толку е важна и брзината од страна на пациентот или на неговите најблиски кога ќе дојде до ситуација за несомнено. За итно реагирање. Несомнено. Пренебрегнувањето на симптомите
на првичните симптоми не е во корист на пациентот. Од проста причина секој човек, секој индивидуа го познава своето тело. И тие првични симптоми ги препознава. Меѓутоа не секој реагира соодветно кога ќе го препознае симптомот. Најчесто тоа се пренебрегнува како факт, ќе помине. Да. То може да помине навистина, меѓутоа може да биде увертира во една понатака многу сериозна состојба, особено кај пациенти кои што до тогаш немале вртоглавици, немале нагони за гадење, повраќање, пациенти кои што од полека почнуваат да стануваат конфузни, повеќе ги препознава околината, нивните блиски во начинот на нивното однесување. Пациенти кои што немале болка, да речеме градна болка, која што е како број еден симптом, веќе ја спомнавме. Нешто што излегува од секојдневието на пациентот, нешто што до тогаш го нема почувствувано. Пациентите ги чувствуваат и болката се чувствува различно. Не секоја болка е идентична. И они самите велат, вака не ме болело. Ова е ново за мене. И навистина тогаш, кога малце ќе се прочепка подлабоко, кога ќе се направи, кога ќе се земе подобра анамнеза, кога ќе се диагностички, кога ќе се делува, кога ќе се види лабораториските наоди, излегува дека навистина има еден дисбаланс, еден проблем кој што треба понатака да се свати сериозно, помалку сериозно, меѓутоа сепак треба да се третира, пошто е нова ситуација кај пациентот. Така. Што значи дека доколку почувствуваат нешто кое што им е чудно и не е карактеристично како симптом до тогаш, тоа значи дека тогаш е веќе и тоа е знак за реагирање и односно посета на доктор. Од една страна се пациентите кои што имаат хронични заболувања, тоа го знаат како такво, кардиоваскуларно заболување, дијабетот како едно од хронично заболување, ревматоиден артрит и многу други хронични заболувања. Таквите пациенти на некој начин се предупредени и знаат дека доколку се влоши нивната состојба, тие веќе ќе реагираат или ќе реагираат оние кои што се околу нив и знаат дека го имаат проблемот како таков. Но може би поризични се оние состојби, ургентни состојби, каде што тоа се случува наеднаш. Ми се чини дека не ги спомнавме несреќите, како што се спомнавме во продолжение, или оние моменти кои што ви ги споменавте, а тоа се акутни состојби или нешто што претходно воопшто не го чувствувал самиот пациент, здрав прав, немал никаков проблем и наеднаш нешто се случува и тука може би брзата реакција ја попречува конфузноста и прашалниците кои што се појавуваат што точно се случува. Брзата реакција е неопходна. Во такви случаи и пациентот сам реагира, доаѓа да побара медицинска помош. Паниката и таа конфузност не помага. Тоа е еден апел до сите во една таква ситуација малце да се приберат потрезвено, да размислат и да го направат она што е најдобро за нив, најдобро за тој што им е близок, без многу тревога, без многу паника, да реагираат, дали со амбулантно возило, со итна медицинска помош, дали пак самостојно со сопствено возило, да го донесат пациентот во ургентниот центар. Кој ќе го донесат, веќе нека не се грижат, ќе бидат соодветно згрижени, третирани и ќе се направи се што е возможно за да му се помогне на пациентот. Доколку е тоа неопходно, ќе остане хоспитализиран, а ако не, ќе му се даде соодветна терапија која што понатака ќе користи во текот на санацијата на периодот на реконвалесценција. Меѓутоа, битно е секој да ги препознае симптомите кај себе. Тоа е многу битно. Пак повторам, состојбата е нова за пациентот. Секогаш кога ќе почувствува дека нешто не е во ред, дека досега тоа не го почувствува, да дојде, нека се јави во медицинска установа, нека се јави во ургентниот центар, ќе биде соодветно згрижен. За соодветното згрижување и за тоа како изгледа прехоспиталниот преглед и третман, индивидуално од проблемот, нели, или од причината поради која што се случува оваа ургентна состојба,
кои се принципите на работа или како се постапките во однос на прехоспиталниот третман? Принципите на работа се уште нема да речеме итна медицинска помош у смисол на амбулантно возило кое што на лице место ќе реагира. Понатака ќе спомнеме, се работи за медицински транспорт, меѓутоа тоа е Превезување само од еден друг сегмент, да, еден друг сегмент од тој дел. Меѓутоа како работи ургентниот центар генерално е нормално дека работи 24 часа 7 дена во неделата. Меѓутоа принципот на работа е на тој начин што истиот е поделен на 3 сегмента. Првиот сегмент е салата за реанимација, каде што се поставуваат пациенти кои што се витално загрозени и тука веќе се вклучува еден цел тим на специјалисти, кардиолози, анестезиолози, сите оние кои што во моментот се неопходни да се пружи брза, адекватна, соодветна помош на пациентот. Вториот дел на ургентниот центар се интерните и хируршките амбуланти, а третиот дел е дневната болница, која што е опремена со 7 боксови, 7 кревети, лежачки, со современа, модерна опрема за мониторирање, обсервирање и следење на пациентот. Во непосредна комуникација е и одделот за рентгенологија, каде што еден голем дел од пациентите завршуваат управо од причина да се соодветно диагностицира. Дали ќе биде со рентгенска снимка или пак по-софистицирани методи од смисол на компјутеризирана томографија или магнетна резонанца, сето тоа за многу кратко време се завршува. Колегите радиолози постојано се тука, нели? И на тој начин имаме веќе една релативно прецизна диагноза во кој правец ќе оди понатака третирањето на пациентот. Доколку се работи за пациент кој што е потребно да се обсервира, мониторира, тој завршува во ургентниот центар, истиот се следи, се проследува, доколку е неопходна итна хоспитализација, истото се реализира во најкраток можен временски период. Да. Што значи дека во однос на прехоспиталниот преглед кој што се прави, односно во случајов стигнувањето во болница и прегледувањето унака како што треба во најбрзо можно време на самиот пациент, а потоа препраќање во зависност од тоа како треба да се третира и да диагностицира пред се, важноста на она што го споменав и на почетокот, синхронизацијата не само помеѓу тимот во ургентниот центар, туку и сите останати доктори на одделите на кои што треба да се препраќа самиот Знаете како? пациент. Често се случуваат пациентите многу правилно да резонираат, односно еве и околината, да речем, нивните блиски да размислат, да резонираат. Затоа апелирам да нема паника, да нема конфузија. Уште пред да тргнат се јавуваат во ургентниот центар дека ќе биде донесен пациент со таква и таква симптоматологија. Тоа нам многу ни помага за да ориентационо да знаеме кои профили, кои бранши би можеле да бидат ангажирани во диагностиката и третирањето на еден таков пациент и за многу кратко време колегите кои што би требало да бидат ангажирани околу овој пациент се алармирани, информирани и тие го очекуваат пациентот заедно со нас. Што многу го скратува времето на реакција, а воедно многу помага во лекувањето, во диагностиката, во третманот на пациентот. Заради тоа, пак ќе кажам, паниката никогаш никому не помогнала. Трезвеното размислување, еден обичен телефонски разговор, едно јавување, обично кој што у денешно време со техниката е многу едноставно, ни дава многу време, драгоцено време да го искористиме за да побрзо се реагира.
времето е број еден во вашата работа или добивањето на повеќе време. Исто така мислам дека еве и ваквите, па да кажеме, информации од едукацијски карактер кои што би требало да ги знаат гледачите, но и воедно сите пациенти и оние кои што имаат одреден здравствен проблем, е токму овие совети кои што вие ги давате. Паниката е нешто што за жал не можеме баш толку лесно да ја исконтролираме, но исто така е важно доколку се присетиме на тоа и веќе го знаеме како факт дека не може да помогне, туку може само да одмогне. Во такви ситуации подобри за нас и за оние околу нас да бидеме смирени и трезвени, за да може побрзо да се реши самата ситуација. Но има стресни ситуации кои што, како што и претходно споменавме, доаѓаат непредвидливо и доаѓаат наеднаш. Тогаш можеби се создава малку поголем хаос и тоа е веќе уште постресно и за вас, за вашите колеги, но и се разбира за пациентите кои што доаѓаат. Тоа се оние несреќи кои што се случуваат. Да, во денешно време, последниве 10-15 години, повредите, несреќите, особено сообраќајниот травматизам, е број еден од бројката на сообраќајни несреќи која што ја имаме не може да се занемари. Сега некои од нив се разбира за среќа со помали последици или повреди, но има и генерално тие што бараат помош во ургентниот центар имаат и посериозни повреди што понатака морат да се третираат хируршки. Тие пациенти нормално се третираат во ургентниот центар. Се работи за голема група на повреди кои што се случуваат како на работното место, така и во секојдневниот живот. Тргнувајќи од домашните услови, во домот, па понатака се до улица, до сообраќајна несреќа, незгода, повреди, спортски повреди, кои што исто понекогаш знаат да бидат многу сериозни, особено со овие спортови кои што се поопасни, поризични спортови, каде што имат трауми од посериозен карактер. Во ургентниот центар повторно се врши брза диагностика на тие пациенти, на тие повреди, степенот на таа повреда колкав е, понатака како ќе биде третирана таа повреда, дали е идејата да се то хируршки понатака решава или пак ќе се решава условно речено амбулантски со понатака контроли на пациентот, кои што ги закажуваме во хируршките амбуланти и понатака се проследуваат кај хирурзите пациенти за понатамошен третман. Го споменавме медицинскиот транспорт. Тоа е се разбира, амбулантно возило кое што го врши тој транспорт, откако самото лице ќе се пријави за одреден проблем и треба да се реагира брзовремено, навремено и да се пренесе во болница. Но има ситуации каде што тоа не може да се случи. Кои се тие ситуации, кога тоа се случува и што тогаш, кога лицето не може да биде пренесено, туку треба да се реагира во домашни услови? Што тогаш? Прво, значи, кога треба да се реагира во домашни услови, ќе се реагира во домашни услови. Ситуациите се не може секогаш во домашни услови да се реагира соодветно. Во домашни услови она што може да се направи е да се подготви пациентот безбедно, брзо и соодветно да се трансферира во болничка установа, односно во ургентниот центар на болницата. Многу малку работи можат да се направат во домашни услови, а да бидат медицински оправдани и коректно завршени. Сепак третманот мора да се заврши во болничка установа. Она дома што може да се направи е соодветно да се пациентот постави во одредена позиција, кога веќе ако пристигне медицински тим, да се аплицира соодветна медикаментозна терапија која што ќе го овозможи и ќе му го олесни транспортот и трансферот до ургентниот центар. Ако има некаква повреда, истата таа да се мобилизира, не да се реши на лице место, него да се мобилизира, да се да се подготви за што помала траума да трпи во текот на транспортот од дома до болница.
Инаку, ако веќе го споменавме медицинскиот транспорт, се работи за возила кои што се соодветно опремени, кои што имаат соодветен медицинска опрема, апаратура. Со возилата, нели, во возилата сме обучен медицински кадар кој што долги години тоа го работел и кој што може да пружи помош во било која средина, дали ќе биде дома, особено више во болница, да не зборува. Да, тогаш веќе без сомнение Да. си е како што треба. Имаме гледач на линија. Добар ден. Добар ден, Ане, и убав среќен ден вам и на вашиот гостин. Добар ден, повелете. Вака, мене зошто јас кој ќе јадам, како да не јадам. Просто на грбот ги ставам тие работи. Желудецот ми е расипан или што ми е, не знам. Ми викаат дека не ми работи дишните патишта. Не знам одошто диафарма имам јас. Одошто може да биде тоа и унапред ви благодарам за одговорот, пријатно. Па вака, значи сигурно нема врска со дишните патишта. Тоа ќе го тргнеме настрана како решение на овој проблем. Меѓутоа, веројатно се работи за пореметување во желудникот. Сега господјата понатака, не знам се дали има направено. Ако нема направено, ќе треба да се направи гастроскопија кај господјата, да се утврди каква е состојбата на желудечната слузокожа, дали има пореметувања во тој смисол. Доколку не, веројатно можна е и вентрална хернија, диафрагмална хернија, која што ќе го отежнува хранењето на пациентот. На пациентката почувствува и болка во тој дел. Значи, исследувањата треба да одат во смисла на гастроинтестиналниот тракт, да се проследи дали има некакво заболување во тој дел. Ќе продолжиме на денешната тема за најчестите ургентни состојби за кои што треба да посетите лекар и со останатите информации во овој дел се разбира во второто приложение на Алфа Ординација по кратката пауза за маркетинг. Останете со нас на Алфа. Продолжуваме вторнично со Алфа Ординација за денеска и со денешната тема. Најчести ургентни состојби за кои треба да посетите лекар. Телефонските линии се разбира се отворени за вашите прашања. Доколку ги имате, се разбира од овој карактер дали некогаш сте се соочиле со ургентна состојба, каков е третманот кој што сте го добиле, прашање околу истото во однос на брзата реакција, симптоматологијата која што е карактеристична и која што е всушност знак за брзо реагирање, се со цел да се добие навремен третман, а истиот да биде успешен. За овие работи, за ургентните состојби, за тоа како се реагира, колку е важна навремената и брзата реакција, што е она што треба да го знаат гледачите, граѓаните, сите оние пациенти кои што ги имаат соговорниците наши, секојдневните доктори кои што доаѓаат, во случајот мојот денешен гостин, доктор Хари Кокуцијан, кој што работи во ургентниот центар на Аџибадем Сестина, со кој што денеска зборуваме на оваа тема, која е исто така важна во однос на информираноста во овој дел. Пред да продолжиме унаму каде што застанавме, ќе го вклучиме гледачот кој што го имаме на линија со своето прашање, а потоа ќе ги да објасниме останатите работи. Добар ден. Добар ден, среќен ден. Среќен ден и на вас, повелете. На возраст од 65 години сум. Живеам сама. Изгубив брат, мајка, татко, јас останав сама. Од многу стресови ми открија тинитус. Во меѓувреме ми рекоа дека имам спондилоза дископатија. Навечер кој ќе легнам, од бучењето на ушите јас добивам како тахикардија, мада пијам лекови Блоксан, пијам за смирување. Прошлата недела ми се слоши со вртоглавици, со потење, викав брза помош, тие не сакаат да дојдат. Ми рекоа да го измерам притисокот. Јас не можам од бучењето самата да го познемирено да го измерам. Кога ќе можеме, ќе дојдеме. Ги викав во 2 сат преку ноќта, а тие дојдоа дури пред 12 на пладне. Ми го измерија притисокот 102 со 105. Не ми дадоа ништо, видоа што пијам лекови, ми рече докторот, ти спи од овие лекови и лежи ќе се смириш, тоа ти вика од спондилозата.
Пиев лекови, седам, лежам. Мене се ми се врти. Бев кај докторката ми го измери притисокот, рече дека немам притисок. Ми рече да пијам само навечер ради одржување на притисокот, бидејќи немав порано притисок. Сега пијам и насвавајле и навечер по пола од тенап. Ноќеска пак ми се слоши така, со несвестици, со вртоглавица. Викнав брза помош, тие рекоа дека немаат екипа да дојдат, измери го притисокот, написе апче за притисок, реков јас пиев апчиња. Испи вика уште еден лексилиум и кај ќе се смириш. И пак не дојдоа. Станав се бајле, ми се врти, ми се лоши, го измерив притисокот 110 со 80. Сега не знам дали да пијам. Испив за срце, испив за депресија. Не знам што да правам и што да пијам. Кој ќе одам кај докторката, нема притисок. А ноќе ми се слошува, ме поти, ми се врти. Сега дали е тоа од стрес, дали е од вртоглавица, од тинитусот, дали од спанделозата. Не знам што да правам. Вака. Значи, према ова обширно вака едно објаснување, неверојатно, него многу сигурно кај пациентката таа симптоматологија на зуење во ушите и тинитус што го спомнува и вртоглавицата потекнуваат од вратната спондилоза. Многу често вратната спондилоза знае да дае таква симптоматологија. Првичниот таа тензија што спомна 105-102, тоа со резерва ќе го прифатиме. Меѓутоа, ова што на крај го спомна пациентката као вредност на притисок 110 со 80 нешто, тоа можеме да го прифатиме како веродостојно измерен притисок. Веројатно тензијата не е таја која што и го прави овој проблем. Многу веројатно е спондилоартрозните промени кај пациентката на цервикалниот дел на нарбетниот столб да ги притискаат корените на нервите и тоа да предизвикува една ваква состојба на вртоглавица, главоболка и да речам болка дури во рамењата, во рацете. На тоа ако се накалеми дека е со хроничен еден, да речем, депресија кај пациентката, веројатно тоа е причината која што треба да ја лекува за да се условно подобри состојбата кај неа. Нека посети физијатар да се коригира вратната спондилоза. Да. Имам уште еден гледаш, добра. Добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав до докторот. Фала. Доктор Хари е тип на доктор кој што доследно извршува Хипокритовата заклетва, или да го наречам народен доктор. Имам ситуации кога ни помогна во општина Карпош. Треба владата, новиот министер да се заложи повеќе да има возила и повеќе да има од овие нови доктори што завршуваат како него во институцијата каде што работи и да бидат поврзани со сите други државни институции, зашто премногу народ ги викаат, а немаат доволно возила. И уште еднаш поздрав до докторот. Благодарам. Пријатно. Благодарам за јавувањето. Ете секогаш има задоволни пациенти кога всушност станува збор за спасување на живот, бидејќи во такви ситуации најчесто вие се соочувате, тоа е вашата работа. Всушност тоа што е важно е квалитетот и сите оние, да речеме, вештини кои што треба да ги поседува еден доктор, особено оној кој што е во ургентниот центар за брзината и за реакцијата за која што зборувавме. И ќе зборуваме и за обуката, која што треба да има самиот медицински тим тука, како и возилото за медицински транспорт, кој што го споменавме претходно. Соодветната опрема во возилото, за да може правилно секој пациент да се пренеси да се истретира оноliko колку што може до самата болница, но и обученоста на тимот која што треба да помине. Па да, тоа исто е плюс. Тоа се две карики, две алки во синџирот кои што се многу важни, кои што треба цврсто да бидат поврзани за да функционира целиот систем. Возилата
сега од техничкиот аспект, ако разговараме за возилата, возилата се високо опремени и со многу квалитетна опрема, во смисол на респиратор машини, во смисол на мониторирање, мониторинг во тек на транспортот, оксигенотерапија во тек на транспорт, респиратор машина, спомна во тек на транспорт, ЕКГ, сетови за имобилизација, комплетна имобилизација, вакуум душеци, се она што го има во светот, го има и во нашето возило. За кадарот, мислам дека и на почетокот спомнав дека е високо обучен кадар, кој што изведува медицински транспорти не само на условно по-блиски дестинации во градот или пак во земјата, туку медицински транспорт се изведува и во околните соседни земји и многу подалеку, да спомнеме Швајцарија, Германија, Норвешка, значи километража која што е не е за подценување. Околу тоа, значи, пак ќе кажам дека обуките се перманентни се обуките. Значи, обуката кај персоналот не е на дугачок временски период, него е годишно се изведуваат обуки од различни категории кои што се неопходни за пружање на прва помош, итна медицинска помош, срцево-белодробно оживување, кои што се прават во болницата на 6 месеци, сите најнови достигнувања во медицината, сите нови критериуми од Европската асоциација за ресусцитација се апдейтираат и се применуваат како вештина во тоа срцево-белодробно оживување, по кое што и ние како тим сме, се разбира, вклучени. На почетокот, во првиот дел, оние кои што не следат од почеток, знаат во континуитет, оние кои што подоцна се вклучиле, може нешто и од тоа ќе повториме, но при тоа ми јавуваат повторно дека имаме гледач. Добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав до мојата телевизија и до вас и до докторот. Сега вака да ви кажем, истина, воопшто да речем во здравството, пошто Систина си е сосема друга болница, али воопшто речено за здравството. Во саботата, сабалето, млеко се напив и кафе и друго ништо. Кога почна да ми се врти несвестица, паднав и мажот ми викаме брза помош, нема ни брза помош, ни домашна посета. Ало, докторе, зафатени сите апарати. Најпосле се јави од брза помош, донесете ја со кола. Кој да ме донесе, јас сум 72 години, мажот ми тој вика, немаме кој. Немаме што да донесеме, не можеме такси да викнеме. По некое време, ајде, донесете ја со кола. Дојде керка ми зема, не може да ме дигне, зашто јас сум инвалид со кичвата, не можам, значи не може и од проблеми, од повраќање, само жутива и горчина повраќав. И така цел ден, после не може да ме однесат с керка ми и мажот ми да ме изнесат од дома, пошто со кичмата проблеми, со вртоглавица уште поголеми проблеми. И така, па фала Богу на ало докторе и дадоа совети нешто на керка ми за што да ми даде да се напијам, па така малце ми се постише. Сега уште имам. Вчера па се друго ми се деси, па од мала, јас сум инвалидка, уште ви рекол, не ме држат нозете, изведив рака од рамо, па ајде, отидовме во градска болница. 20 доктори на 2000 пациенти не може да биде, докторе, не може да биде, не само вие докторе, него сите доктори треба да знаат. Не може да биде, нека поводире малце Филипче што работи и како работи. 20 доктори работат на 5 шалтер во градска Цетинаум, а 2000 души бевме. А сите со болки, никој не оде од радост и од кеф таму. И едва сум завршила у 5 сат, целико 17 часот, ме стави лангета и све, али малку здравство и на што личи едно веце, и минатата година бев едно веце да биде само во доле, а 2000 души да поминат низ тоа веце. Па малце нека поводи Филипче ред. Да, ви благодарам за зајавувањето.
ете ова е делумно и едно искуство кое што А го меѓутоа, поминува ете, на самата крајот, пациентка. повторно пациентката била истретирана во градска болница, како што спомна. Да, но Малце почекала повеќе, меѓутоа, навистина, колегите таму даваат се од себе за да побрзо тоа да се заврши, меѓутоа приливот на пациенти е голем, веројатно, во рамки на градска болница. да. Искуствата се различни, проблемите уште поразлични и уште помногубројни. Она што е можно и колку што е можно, колку што дозволува генерално состојбата кај нас, тоа е тоа што може да се направи. Во овој случај зборуваме за ургентниот центар во болницата во која што вие работите во Систина, каде што ете всушност ги потенцираме сите оние работи кои што се неопходни за да нема вакви Тоа е идејата, времето на чекање да биде минимално. Постои скала на триажа, тоа не е не сме смислиле ние, туку тоа е од Светска здравствена организација, значи една скала на триажа која што барем во нашата болница се трудиме и мислам дека успеваме да се придржиме до таа скала. Оние кои што се навистина итни пациенти кои што не смеат да чекаат. Значи не станува збор за минути, туку не смеат да чекаат. Оние кои што ситуацијата им е сериозна и кои што максималното време на чекање е негде до 10 минути и понатака се редат сите оние на кои што им се дава повеќе време за условно чекање. Меѓутоа, сигурен сум дека никој во нашата болница не чекал повеќе од 20 минути. Дали имаме следен гледач на линија? Добар ден. Добар ден, повелете. Добар ден до вас и до докторот. Добар ден и до вас. Убав ден. Почитуване, доктор, да ве прашам нешто. Повелете. Повелете. Без на лабораторија. На 6 месеци идам на лабораторија кај мојот доктор. Добро. Во меѓувреме, добро е све, како секогаш. И ми вика, другата ден кога станав, не може да станам, за зид се држев. Така одев под зидот. И вика да се снимиш, кичма да ја снимиш. И ми дадоа овој наод. Вика специјалистички наод и преглед за упат поради ќе се потрудам да ви прочитам како М544 лумбаго ЕСО ишијас. Добро. М54 Тие се диагнози. Добро. дорзалгија. Дорзалгија. Спондилоза верс Добро. 1/4/LS5. Што диагноза е, доктор Јова? Па тоа е снимањето го направивте вие. Не, докторе, не сум појдена. Зашто тоа е веќе се сомневаат за лумбалгија, односно за дискус херни на одредени нивоа. Тоа што ги читате L4 и L5, тоа се лумбални пршлени, каде што колегите се сомневаат за евентуални дискови промени. Значи, ќе треба да го направите тоа снимање за да се утврди фактичката состојба. Меѓутоа, вртоглавицата не може да потекнува од тој дел на рабетниот столб. Вртоглавицата која што сте ја почувствувале се должи на евентуални промени во во вратниот дел на рабетниот столб. Меѓутоа, не треба да се занемари фактот дека можеби, ако продолжи таа симптоматологија, евентуално да се доиследи у смисол да се направи компјутеризирана томографија за да се исклучат одредени промени кои што исто може да дадат една ваква состојба у смисол на таа вртоглавица што ја спомнавте. Некои од претходните гледачи кои што се јавија кажуваат за совети преку телефон кои што ги добиваате од докторите во случајот за нестигнување на времено или за фатарност, бидејќи тие се всушност услугите со кои што располагаат, тоа е тоа, капацитетот е тој. Кој е вашиот став во однос на таквото советување преку телефон? Лично по телефон совет е малце неблагодарно да се даде.
еве во ургентниот центар се јавуваат, навистина се јавуваат пациенти за некаков совет. Некој ориентационен совет може да се даде, меѓутоа генерално најдобро е да се види пациентот и да се види состојбата. Често се случува да се агравира, да се отежнува ситуацијата на телефон. Некои многу лесно си ги сваќаат симптомите и бегло ги даваат овие, да речам, наоди своји за својата здравствена состојба. Не е многу умесно преку телефон да се лекува пациент. Најдобро е да дојде, да се проследи, да се види. Ако е состојбата таква, ќе се задржи може пола час до час, ама да го видиме. Ако нешто е посериозно, то ќе побара и посериозен третман. Меѓутоа по телефон не секогаш може правилно да се даде совет и да се третира нешто по телефон. Ќе се задржиме малку и околу тоа, кажавме давање на итната медицинска помош која што е потребна во моментот и потоа понатамошниот третман и лекување во зависност од дијагнозата. Причините како такви ги споменавме што се може да биде како причина која може да предизвика таа ургентна состојба и понатакот како докторот ќе го дијагностицира тоа, се препраќа на понатамошен третман. Како изгледа тоа понатамошен сега третман? во зависност од состојбата дел од овие пациенти, ургентни пациенти, се третираат во рамките на дневната болница на ургентниот центар, каде што се аплицира нормално, нели веќе после завршената дијагностика, се аплицира парентерална, инфузиона терапија, таблетарна, инхалациона, она што е неопходно за неговата состојба. Овие што се пациенти кај кои што е потребно понатака хоспитално лекување, во корелација со соодветниот колега специјалист од соодветната бранша се хоспитализира во рамките на болницата и понатака во актот на лекување во болницата мултидисциплинарно учествуваат повеќе специјалности кај пациентите, она за кој што е неопходно да се коригира во неговото здравје, односно да се вклучат во неговото активно лекување. И тоа за сега функционира одлично. Како се приближуваме кон крајот, би ги потенцирале и би ги нагласиле оние совети и препораки кои што би ги дале вие и сигурно во различни ситуации вашите колеги или тимот кој што работи во ургентниот центар, се со цел да се олесни, односно да се убрза целокупниот тој процес на во односно успешноста на ургентната состојба и од страна на пациентот и од страна на докторот за кој што досега зборувавме. Сакали или не, во такви ситуации самите пациенти што од паника, што од друга причина прават грешки. Според вашето искуство, кои се најчестите грешки од кои што тие самите би требале да имаат една поука како би реагирале и во домашни услови кога во моментот треба да повикаат брза помош, но и понатака во однос на третирањето. Идејата е она на почеток што го спомнавме, да ги препознаваат, не можам ја да кажам симптомите да ги препознаваат, ама промените да ги препознаат во своето, условно да речем, тело, во своето секојдневно однесување. Тоа да го препознаат. Доколку има некаков дисбаланс, нека се јават, не мора да викаат брза помош, меѓутоа нека се јават во ургентниот центар самоиницијативно, нека дојдат да посетат лекар, да се утврди фактичката состојба. Друго што веќе кога е сериозна ситуацијата, она што ќе помогнат е соодветно да се трансферира пациент до болничка установа. Значи, транспортот е исто битна компонента. Позиционирањето на пациентот е исто битна компонента. Пациенти кои што се гушат многу тешко лежат на грб. Со самиот акт на лежење се потенцира потешкотијата во дишењето. Значи, позицијата нека биде полулежечки, полуседечки. Све се тоа одредени работи кои што во домашни услови можат до стигнување во болница да го направат. Ако веќе знаат дека имаат пациент кој што е диабетичар, ако препознаат една хипогликемија, друго донесат во болница една бомбона или едно лажичка мед, ќе
ќе ја подобри ситуацијата барем за тие 10 минути додека стигнат во ургентниот центар. Различни се работите на кои што они можат да помогнат во секој случај. Но оно што го имате како впечаток е дека ги практикуваат тие работи до сега вашите пациенти? Да, или? некои практикуваат, како не. Така, јас верувам дека и ви со оваа денешна тема потпомогнавме да на некој начин ги објасниме самите постапки при ургентните состојби, што е важно за самиот пациент, за луѓето околу него, но што е важно и од страна на тимот кој што работи во ургентниот центар. Ви благодарам што бевте денеска мој гостин и што зборувавме на тема најчести ургентни состојби за кои треба да се посети лекар, бидејќи за жал, сакале или не келе, сите сме засегнати И не знаеме кога ќе оваа бидеме тема и не дај засегнати. Боже никогаш не знаеме како би, и што би можело да биде, затоа би било добро да бидеме информирани и оно што можеме да го направиме и што е во наши раце да го направиме соодветно и правилно, онака како што вие препорачувате. Вашата работа е стресна, вашето време исто така е важно, така што јас ке ви се заблагодарам што одвоивте време и бевте заедно со мене и со нашите гледачи кои имаа прашања и на истите одговоривме соодветно. Ке се видиме во следна прилика, се разбира, на друга тема. А тука кон крајот на денешното вторнично издание на Алфа Ординација, ќе ви се заблагодарам за вашето внимание и за вашето учество, кое што секојдневно го имаме. Сето она што сакате да го слушнете или прашањата кои што ги имате, сме отворени и за предлози за теми, но се разбира и за одговор на вашите прашања. Останете со програмата на Алфа, следете не се разбира и на социјалните мрежи и повторно утре во средното издание на Алфа со нова тема и со колешката Жаклина Мучева. Поздрав од мене и имајте убав ден.